Рокот за прием на варањата за отпис на долговите ќе се продолжи денеска до 18 часот. Поради големиот интерес, Министерството за труд го продолжи работното време на центрите за социјални работи каде се доставуваат барањата. Ако има потреба, центрите ќе работат и со дополнително работно време да им излезат во пресрет на оние граѓани кои не успеале во одредениот рок да ги достават документите. Според последните податоци, поднесени се 38.617 барања, најмногу за кредити и долгови од кредитни картички и сметки за струја. Рокот се продолжува до 18 часот, а доколку има интерес од граѓаните, секако ќе се продолжи и нешто повеќе од тој термин. Најмногу интерес има за потрошувачки кредити и за пречекурување на кредитни картички кон деловните банки и штедилници, а секако дека интересот е зголемен и за отпис на долгови за струја кон Евана. Помалку е за радиодифузна такса. Интересот за отпис на долговите и денеска е огромен. Има и такви кои поднесуваат барања иако не ги исполнуваат критериумите. Генерално, оние што ги затекнавме бараат отпис на долгови за потрошена струја и долгови од кредитни картички. За Евана сметки околу кредитни картички и така, лиши некој што не сме може да ги платиме. Тешко е. Но ипак благодарам на владата што ќе ни помогне вака. Кој е долгот што го барате? Околу 120.000. Бараме за струјата и за кредит. Жената има подигнато кредит. Пошто ја не сум работен, 20 и нешто години. Поднесуваме за отпис на парно грејење во Ново Лисиче. Парното е исклучено 2005 година. Они дале 2000, го исклучија парното. Сега барат околу 100 и нешто илјади за сокамата на извршител дале на двајца. Барањата за отпис на долговите може да се поднесат за долгови настанати заклучно со 31 декември 2013 година, за електрична енергија, топлинска енергија, за кредитни картички, пречекарување на трансакцијски сметки и потрошувачки кредити, како и долгови за радиодифузна такса. Долговите треба да бидат неплатени подолго од една година и за нив да е почната постапка за наплата.